Добар ден, ова се вестите на Канал 8. Започна да тече рокот за запишување на правачињата во основните училишта во општина Кочани. Уписите ќе траат до крајот на мај, а се очекува од оваа есен образованието да го започнат над 300 деца. По продолжениот празничен викенд во основните училишта во општина Кочани започна уписот на правачињата за учебната 2017-2018 година. Според законските одредби, обврска на сите родители е во прво одделение да ги запишат децата што до крајот на оваа календарска година ќе наполнат 6 години, односно сите деца кои се родени во 2009 година. Детето може да се запише во прво одделение и доколку наполни 6 години до 31 јануари наредната 2018, но по претходно барање од родителите, односно старателите, и по добиено мислење од стручните служби во училиштето. Подготовките во училиштата во општината се завршени, а уписите на новите ученици ќе се прави според реонизацијата, што е изготвена од поодамна. Секое училиште ги зема списоците од службите на МВР за родените деца во соодветните години, а потоа се прави споредба со податоците од Центарот за јавно здравје, односно од одделот за вакцинации. Според информациите од основното училиште Свети Кирил и Методи, кое е најголемо во општината, годинава според реонизацијата, таму треба да припаднат 90 на превачиња. Поканите до сите училишни образници веќе се пратени, само информативно дека при уписот се јавуваат родителите заедно со своите дечиња кои што се едни правачиња и потребно е со себе да понесат извод од матична книга на родените за детето кој што не мора да е нов и да е во оригинална верзија. Исто така потребна е потврда за примени вакцини, потврда од прегледана орална празнина и документи за лична идентификација на родителите. На самиот упис вршиме тестирање на учениците. Подобро би рекла дека тоа не е тестирање, туку еден неформален разговор вршиме со учениците со цел да се испита нивната интелектуална, емоционална и социјална зрелост. Инаку уписите се одвиваат овде во Централното училиште во Кочани и во подрачните училишта во Горни Подлог и во Бели, и таму родителите имаат добиено покана со даден термин и дата кога треба да се јават на упис. За сега не може со сигурност да се каже колкав број правачиња ќе се запишат во сите основни училишта во Кочани, односно дали ќе има намалување во споредба со изминатите години, кога бројката стигнуваше и над 370. Причина за тоа е што досегашните искуства велат дека разликата меѓу податоците од МВР и од одделот за вакцинации е најверојатно поради тоа што извесен број семејства живеат надвор од подрачјето на општината, односно се одселиле во странство. Сепак, и покрај ваквата состојба, се планира во наредната учебна година во 5 основни училишта да се формираат вкупно 19 паралелки со правачиња. Известни измени се предложени во конкурсот за упис на средношколци во прва година во 7-то општинско училиште Гошо Викентиев. Според предлогот, промените се во бројот на слободни места, како и во занимањата за кои ќе се образуваат новите ученици. По излегувањето на конкурсот за запишување ученици во јавните средни училишта за учебната 2017-2018 година, утврдено е дека Министерството за образование и наука извршило измени во предлогот за слободни места што ги доставило средното општинско училиште Гошо Викентиев. Промените се однесуваат на тригодишните профили, при што тие се заменети со еквивалентни занимања, кои од наредната учебна година ќе бидат реформирани. Со измените се опфатени сите стручни училишта во Република Македонија, а во нашето средно училиште дополнително е воведено и двегодишно образование. Кај машинската струка, планираната комбинирана паралелка за занимањето инсталатер за водовод и заварувач, металостругар, машинобравар е заменета со паралелка за инсталатер за цевкини водови, заварувач, обработувач на метал од тригодишното образование. Промени има и кај електротехничката струка, каде комбинираната паралелка електромеханичар, автоелектричар е заменета со електромеханичар, автоелектроничар од тригодишно образование, додека паралелката електроинсталатер и монтер според реформираниот наставен план е заменета со паралелка електромеханичар за компјутерска техника и технологија од тригодишното образование. Исто така додадена е паралелка автоелектричар од 2-годишно образование. Со овие промени се менува и бројот на паралелки кои се зголемуваат од 12 на 13, а пораст има и кај бројот на ученици кои се бараат со конкурсот,
па наместо претходно планираните 408, сега има зголемување за една паралелка и се планира да се запишат 442 ученика. Во средното општинско училиште Лјупчо Сантов нема промени, односно во прва година ќе се запишат 272 ученика во 8 паралелки со настава на македонски јазик. Од нив за гимназиско образование ќе има место за 136 завршени основци, распределени во 4 паралелки и исто толков број ученици во економско-правната и трговската струка во ист број паралелки за занимањето економски техничар. Предлог измените за конкурсот во средното општинско училиште Гошо Викентиев ќе го разгледува и Советот на општина Кочани на седницата што е закажана за вчетврток. Училиштата од Кочани ќе бидат домакини на државни и меѓуопштински надпревари, што ќе се одржат во текот на оваа недела. Тоа беше повод за пресконференција на која беа соопштени деталите. Во текот на оваа недела, училиштата во општина Кочани ќе бидат домакини на државни надпревари во знаење, вештини и спорт, а во чија организација се вклучени и други институции на државно и локално ниво. За активностите и содржината на надпреварите, на пресконференција информираа представници од училиштата и од локалната самоуправа. Со Гошо Викентиев ќе биде домаќин на 36 државни надпревари на средните стручни училишта од електротехничката, машинската и сообраќајната струка. Надпреварот ќе се одржи на 5 мај, сега во петокот. Како училиште, ќе угостиме 22 училишта од цела Република Македонија. Вкупно, ќе се надпреваруваат во 13 различни профили од сите три струки, електротехничка, машинска и сообраќајна, и тоа 9 профили во 4-годишното образование и 4 профили во 3-годишното образование. Вкупно ќе присуствуваат околу 140 ученика и околу 100 ментори и наставници кои ќе бидат овде заедно со нив. Сребренов додаде дека очекува училиштето Гошо Викентиев да биде добар домакин и да освои поголем број награди. А освен тоа, во неговите простории ќе бидат изложени и 22 иновации како труд на самите ученици. Покрај овој надпревар во знаење, Кочани ќе биде домакин и на 2 државни надпревари за училишен спорт. Во нашиот град се одржуваат државни надпревари во футсал женски основни училишта, кои што ќе се одржат на 4 мај во училишната спортска сала на Никола Каре. На самите државни надпревари ќе учествува домакинот Основно училиште Никола Каре, потоа втора екипа Основно училиште Браки Маладиновци од Скопје, третата екипа е Байрам Шабани Куманово и четвртата екипа е Коле Неделковски од Битола. Предпоставувам и се надевам дека ќе имаме посетеност од граѓанството на општина Кочани, ги повикувам да присуствувате и да ги бодрат, да ја бодрат нашата екипа. Како втор настан, оваа седмица исто така се одржува државни надпревари во кошарка, женски, кои надпревари ќе се одржат во основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани во самата училишна спортска сала. Андонов рече дека освен основните и средните училишта имаат успех на државните спортски надпревари, при што го истакна освоеното трето место на средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Во текот на оваа недела, Кочани ќе биде домакин и на сообраќајниот надпревар Пионерски семафор. На овој надпревар ќе учествуваат учениците од сите основни училишта од општина Кочани и општина Облешево Чешиново, а се очекува да дојдат и учениците од општина Зрновци. Надпреварот ќе се организира на 5.5. во петок, во почеток од 9:30 часот во просториите на Никола Карев и очекуваме родителите, граѓаните од општина Кочани да бидат присутни и да ги бодрат учениците. На пресконференцијата беше речено дека во организацијата на Пионерскиот семафор, освен училиштето Никола Карев, кој е домакин на надпреварот, свој придонес имаат и локалната самоуправа и општинскиот совет за безбедност во патниот сообраќај. Во Кочани продолжува акцијата за собирање потписи како иницијатива за измена на законот за правата на децата со посебни потреби. Активноста ќе трае до четврток, а пунктовите на кои граѓаните ќе можат да ја дадат поддршката ќе бидат поставени на 3 различни локации во градот.
Иако Сдруженијата на децата со посебни потреби во Македонија веќе собраа над 20.000 потписи за подобрување на статусот во општеството на овие лица, сепак активностите продолжуваат и понатаму, а во акцијата се вклучуваат и граѓаните од Кочани. Целта на собирањето потписи е да се поднесе иницијатива до собранието на државата за измена на законските и подзаконските акти за соодветни права на децата со посебни потреби, поради што сите граѓани кои сакаат да ја покажат својата солидарност ќе можат тоа да го сторат на пунктовите на неколку локации во Кочани. На првиот ден од активноста пунктот беше поставен во градскиот парк, в среда ќе биде во Стришани, а в четврток во градскиот пазар. Подпишувањето ќе биде во периодот од 11 до 16 часот. Па има доста, како за саат време, негде имам околу 60-70 подписа, па да се надеваме дека граѓаните на град Кочани, пошто Кочани мислам дека е многу хуман град, така да мислам дека и овај пат граѓаните ќе ја покажат својата хуманост и ќе ни ја дадат поддршката да можеме да си ги освоиме и нашите правила. Иако до сега на ниво на Македонија се соберени подписите, сепак ќе продолжиме со собирање на подписи за да видат дека и ние имаме право за живот, дека и имаме поддршка од сите, така да сега останува нивно да не ги усвојат нашите правила. Иницијативата за собирање потписи од граѓаните е да им се исполнат правата на децата со посебни потреби, меѓу кои и квалитетни испитувања, терапии и отворање на дневни центри за нивно згрижување, како и обезбедување стручен кадар и сместување на возрастните лица со посебни потреби по смртта на нивните родители. Сдруженијата на децата со посебни потреби очекуваат да соберат над 150.000 потписи од граѓаните, кои потоа ќе бидат доставени до ресорните министерства на Република Македонија. Следуваат информациите од спортот. 8 медали освоија членовите на карате клубовите Партизани Кочани на државното првенство за деца во Скопје. Тоа е голем успех за кочанскиот спорт, посебно што се работи за млади талентирани каратисти, од кои допрва се очекуваат добри резултати. Членовите на карате клубовите Партизани Кочани забележаа уште еден голем успех во домашните надпреварувања. Освоија вкупно 8 медали на државното карате првенство за деца од 11 до 14 годишна возраст, што се одржа во Скопје. Над 300 надпреварувачи од 39 карате клубови од Македонија беа учесници на првенството, на кое имаше силна конкуренција. Потврда за успешниот настап на нашите млади каратисти е што карате клубот Партизан, кој учествуваше со 12 надпреварувачи, според прикажаниот успех, екипно се најде на третото место. При тоа членовите на клубот од првенството се вратија со 3 златни и по 1 сребрен и бронзен медал. Во конкуренција борби за каратисти родени 2004 година, со злато се закитија Кристијан Грозданов во категоријата до 40 и Ѓорги Петров во категоријата до 55 килограми, како и Филип Стојанов во категоријата до 35 килограми во генерацијата 2007. Покрај нив, солиден настап со пласман на второто место и освоен сребрен медал оствари Ѓорги Соколовски во категоријата до 40 килограми, а неговиот клубски колега Алберто Миладинов во категоријата до 45 килограми го освои третото место и бронзениот медал. И двајцата настапија во борби за каратисти од генерацијата 2006. Останатите каратисти од Партизан не го поминаа првото коло и останаа без позабележителен пласман. На државното првенство во Скопје со 5 представници настапи и карате клубот Кочани, при што тие освоија по 1 златен, сребрен и бронзен медал. Првото место во конкуренција борби заслужено и припадна на Наталија Карова, која настапи во категоријата до 36 килограми за каратистки родени 2006 година. Покрај неа, добар настап и успех меѓу надпреварувачите родени 2004 година имаа и Томо Кузманов, кој во категоријата до 50 килограми го освои сребрениот медал, а Верица Карова во категоријата над 54 килограми се закити со бронза. Викендов се одигра редовното 26-то коло од првенството во третата фудбалска лига Исток, во кое Осогово повторно беше слободно, но во пријателски надпревар против Кежовица забележа победа. Во третата кошаркарска лига пак Баскет Дино во последното коло гостуваше во Прилеп против Марфил Спорт.
И во 26-тото коло од првенството во третата фудбалска лига Исток, фудбалерите на Осогово паузираа поради распоредот според кој беа слободни. Сепак, жолто-сините по долгата пауза ја користат активно за одржување на добрата форма, при што имаат редовни тренинзи и пријателски надпревари. По минатонеделниот успех, кога во пријателска средба на Никола Мантов го победи Кожув од Гевгелија, кој е лидер во третата лига Југ, нашиот третолигаш имаше уште една пријателска средба. На стадионот во Кочани гостуваше Кежовица од Штип и беше совладана со убедлив резултат од 7:0. Иако Осогово настапи со доста изменет состав од стандардните 11-мина, сепак победата не дојде во прашање во ниту еден момент. При тоа Манов постигна 3 гола, Георгиев 2, а стрелци на по еден погодок беа Паунов и Коцевски. Инаку со освоените 54 бода досега, екипата и понатаму се наоѓа на третото место, пред четврто пласираната Каменица Саса, која има 49 бода. Во следното 27 коло, Осогово ќе гостува во Виница на надпревар со последно пласираната Слога 1934, која викендов успеа да извлече бод на гостувањето против Тиверија во Струмица. Во третата кошаркарска лига пак викендов се одигра последното редовно коло во кое Баскет Дино гостуваше во Прилеп против тимот на Марфил Спорт. Иако нашите кошаркари во текот на целиот надпревар имале водство од 7 до 8 коша разлика, сепак доживеале пораз од 75 спрема 72. Главна причина за загубениот меч е што во последната четвртина гостите од Кочани се нашле во ситуација да бидат со само 5 мина играчи, откако поради 5 лични грешки останатите морале да останат на клупата. Во М12 кошаркарската лига пак младите кошаркари на тренерот Сашо Лазаров можат да се надеваат на учество во надпреварите од плей-оф завршницата. Викендов тие гостуваа во Струга против Црн Дрим на првата квалификацијска средба за разигрувањето и победија со 41:40. Со оглед што се игра по систем на 2 добиени средби, дуелите со стружени за нашите кошаркари се од голема важност, а победата на гостувањето веќе им ја подотвора вратата за остварување добар пласман и учество во борбата за освојување на шампионската титула. Тоа беа содржините за овие вести на Канал 8. Благодариме за вниманието. Пријатно.